Штипското музичко училиште ќе ја заврши оваа учебна година со отворен ден и голем завршен концерт, на која и учениците, но и наставниот кадар ќе покажат што работеле во изминатите 9 месеци. Оркестарот на ДМУ-т Сергиј Михајлов под диригентска палка на Тоше Митров. Значи, имаме завршен концерт на 7 јуни. Ќе биде во чест на нашите професори кои повеќе не се меѓу нас, in memoriam, значи починати, Љубен Митров, Трајче Панев и Санда Бикова. Тоа ќе биде прекрасен настан. Ве поканувам и вас, како и сите граѓани на општина Штип. На завршниот концерт ќе му претходат неколку други од помал обем, а кои треба да ја претстават поединечната работа на сите класи. Моментално се годишните концерти по класи, водувачка класа, жичена класа. Утре имаме концерт на народните инструменти во класата на професор Илија Ќосевски. Четврток се жичени. Имаме многу работа за промоција на нашето училиште, да се уметноста да дојде на ниво на кое што заслужуваме. Завршните концерти на Средното музичко се традиција која ова училиште ја негува со години. На овој начин, нивната работа, но и постигнатото од страна на учениците, станува достапно до пошироката јавност. Дополнително, од оваа година, Средното музичко училиште ќе организира и отворен ден за граѓаните. На истиот, на градскиот плоштад, ќе бидат презентирани сите потенцијали со кои располага единственото средно музичко училиште во регионот.